Почитувани, 4 години Вевчани стагнира. Нема ниту еден реализиран проект. Ниту проектите кои ВМРО-ДПМНЕ и ги отстапи не можеа и не знаеа како целосно да ги завршат. Од ветениот базен нема ништо. 99% од ветувањата се само празно слово на хартија. Реализацијата му е статистичка грешка. Локалната власт, на чело со градоначалникот на Вевчани, работи само за себе и за тесен круг луѓе околу нив. Имам визија од Вевчани да направам поубава општина. Општина која е добро поврзана со решени комунални проблеми. Ќе создадеме предуслови за развој на активен туризам, изградба на велосипедски патеки низ падините на Јабланица, реконструкција, бетонирање на сите главни канали за наводнување во Вевчани, пробивање, чистење и тампонирање на сите полски патишта во атарот на Вевчани, директна финансиска поддршка од буџетот на општина Вевчани за веселичарските друштва Горна и Долна Мала, изработка на сообраќајно решение на Вевчани, решавање на проблемот со паркинг местата. Проблемите ќе ги решаваме заедно. Ќе се борам за Вевчани, за Вевчанци и за подобро утре за сите. Време е за промени, време е за Македонија, за сите луѓе.